Се зголемува притисокот од ковид пациенти во Кочанската болница. Ковид одделението веќе е целосно пополнето и таму слободни кревети нема. Вчерашниот извештај имаме максимална пополнетост, 20 пациенти имаме во ковид болницата. Значи, зголемен наплив на пациенти за викендот. Од тие пет се малку со потешка клиничка слика, на кои е неопходна оксигенска потреба. Нешто порелаксирана е ситуацијата во модуларната болница во Штип, каде има уште шест слободни места, а дополнително уште четири кревети се празни и на кожното одделение. Во модуларната болница има вкупно 40 пациенти, од кои дури 32 се на кислородна поддршка. На кожното одделение се сместени четворица пациенти. Информираат од Штипската болница. Со ова, вкупно 64 пациенти се сместени во двете болници во регионот. Од нив со тешка клиничка слика и зависни од оксигенска терапија се 37. Двајца пациенти во текот на ноќта починаа. Еден на 70-годишна возраст од Штип и еден на 82 години од Македонска Каменица. Во моментов во општините од истокот има 637 пациенти со потврдена инфекција од ковид-19. Најмногу инфицирани, 212, има во Штип, а најмалку, тројца, во Пехчево.